На патиштата на истокот се вози без возачка дозвола. Тренд на зголемување на бројот на вакви случаи регистрира полицијата. Дури за 6% се зголемил бројот на поднесени барања за поведување на прекршочна постапка за овој сообраќаен прекршок лани во однос на претходната година. Повеќе од 2800 возачи само лани откриле контролите на полицијата кои немале положено возачки испит. Изминатата 2017 година поднесени се 2805 прекршочни барања во споредба со 2016 година, кога се поднесени 2596 вакви прекршочни барања за неположен возачки испит. Ланската година според статистиката на полицијата за 6% се зголемил бројот на поднесени барања за возачи кои управувале нерегистрирани возила. Изминатата 2017 година од секторот за внатрешни работи Штип поднесени се вкупно 2354 прекршочни барања за нерегистрирани возила во споредба со истиот период 2016 година, кога поднесени се 2220 вакви прекршочни барања. Возачи без искуство и такви кои не се сигурни во техничката исправност на возилата кои ги управуваат се потенцијални ризик фактори што ја загрозуваат личната и безбедноста на останатите учесници во сообраќајот. Законот предвидел глоби, но треба да проработи свеста и одговорноста за последиците кои може да бидат непоправливи. Глобата за управување на возила без положен возачки испит е 300 евра, а за нерегистрирани возила до 30 дена предвидена е казна од 100 евра. За повеќе од еден месец глобата е 500 евра.